Opština Štip и јавното предпријатие ИСАР ги завршија активностите за асфалтирање на пристапните патишта и улици во делот кај градските гробишта. Општина Штип заедно со јавното предпријатие ИСАР овде асфалтираше 3500 метри квадратни во вкупна вредност од 2 милиони 400 денари и со претходно асфалтираните улици веќе имаме некаде 4 километра патеки направени овде на градските гробишта. Не само патеки, туку направивме и паркинг плац, паркиралишта, модерни паркиралишта и позади и од напротив самата капела за да може да собере доволен број возила кои што ќе доаѓаат овде на гробиштата. Исто така хортикултура ќе осредиме делот овде разно зеленило кој се наоѓа на самиот паркинг плац, ќе посадиме дрвца, а исто така и бангините кои што се наоѓаат овде на самите гробишта ќе бидат комплетно средени. Сет ова го правиме со пари на граѓаните кои што плаќаат за одржување на гробиштата, кои што ги собираме парите, ги реинвестираме, тоа тие пари се нивни пари, ги реинвестираме за да имаат удобни услови. Се оформуваат и нови гробни парцели. Веќе се формираат нови парцели, ќе има две нови парцели, а исто така денови веќе започнеме и со парцелата која што се наоѓа овде до самата капела. Јавното предпријатие ИСАР продолжи понатаму да реализира активности за урбано уредување во Штип.